Драги мои, денешна гостинка во вкусот на традицијата е господјата Џули Алчевска. Та е од селото Могила, представник на општината Могила со Божикниот ручек. А зошто токму Џули го одбра Божикниот ручек, сега ќе дознаете. Џули, по професија си... Домакинка. Домакинка. Значи, си работиш дома, тоа е најтешката работа и најодговорната работа. Верувам дека многу задачи се на твоите плеки, така? Да, да. Што правиш дома, што чуваш, што произведуваш, да им кажеме на гледачите? И која е причината и повода што си во емисијата денеска? Па дома... Што правам, чуваш? Чувам крави, кокошки, мисти и се. Браво, алал да ти е. Кажи ми, оваа мисирка тука е од кај тебе дома, да, нели? Домашна. Домашна мисир. Тоест мисирот го закла, да, мисирот. Да. За да ни ја покажеш божикната да. Софра. Произведуваш, значи, сирење, млеко, биено да, сирење, кисело млеко, кисело млеко и за домашни потреби, да, за продажба, да, нели? Да, да. Браво. Дали многу напорно ова работа? Па е малку. Кој како ќе се навикне се. Така, нели? Сепак ти тоа успешно го правиш и стигнуваш секогаш да направиш ручек дома, да направиш вечера за твоите најблиски, за твоите нама, најмили, секоја чест. И исклучително многу ги почитувам дамите кои што успеват, ете вака како Џули. Се да чува дома, се да одгледува, да произведува и да најде време за себе, дури во емисија да ни дојде. За ова божикна софра, божикен ручек, потребен е еден мисер. Да. И домашен ли, купен? Домашен мисер. Предходно сварен предходно, во вода. Да, сварен во вода. За мисерот треба подолго време да се вари? Да, треба околу 2 сати варење. 2 сати варење. Понатаму, што ни е потребно друго? Потребно ни е друго сув зеленчук, неколку лажички, да, така? Да, неколку лажички, компир. Колку компир? Па кило компир може да биде. 1 килограм, значи вака насечка на коцки, потоа? Суви везани пиперки. Колку? Околу 4-5 пиперки. 4-5 пиперки, може и да се лути? Да, да, да. Лути, благи пожел, па што е ова? Ова е масло, буковец и... Црвен пипер, нешто многу црвено стои. Да, црвен пипер и... Зачин. Така. Масло има 2 децилитри овдека. Да, да, окото моје е најдобра вага. Да. И малку лукче, бибер. Бибер, солца. Солца по потреба. Сол се клава во варењето, кој ќе се вари мисирот, во водата се клава сол. Во водата. Да. И масло по потреба. Масло по потреба. Не треба многу, ти мисирките се мрсни мисирите. Така? Значи ова е мисир. Мисир е овој, мисир е овој. Хајде да го видиме шо мас има во него. Маста му извадивме на мисирот. Сега ќе го земам мисирот. Машала, колку е голем. Да. Оф, оф, оф. Море, ама се силни жени и могилкиве. Мисиров го фати, око не ти треба. Да. Сега да ти кажам, и кога се плашат маживе? Па да се плашат, да ти нека кажам. Нека се плашат. Сега што треба, обработи си го? Ете, си ке го легнеш? Да, ќе го легнам вака. Ќе земам од маслото. Буковецот и зачинот, мешаниот сув зачин. Вака ќе го налеем и со рака ќе го измачкаме. Пака може да се приготви и секоја една кокошка. Да. Нели? Напади си децата и седни јади работава. Да. Џули, сега што следува, која ја прашаа Џули, Џули, како успеа да ја кренеш мисирката, таа велија бе, ја маш ке кренам, не па мисирка. Да. Алал да ти е. Ајде, па да продолжиме. Да, ќе клавиме, ставиме малку лукче. Добро, да си добие мирис, а внатре под кожата. Да. И сега ќе оставиме компирот.
Сега на ред се пиперките, кои што предходно гледам дека се малку обарени. Обарени и насечкани. Врз компирите ќе ги ставиме ситно сечканите суви везени пиперки. А потоа ќе ги редиме за чините. Значи мешан сув зеленчук. Може јас? Така помалку ќе насолиме, значи тоа е по личен вкус, по избор. Само немојте врз коко, врз мисирот затоа што имаме доволно. Значи. Понатаму малку сол да ставиме. Малко, да. Вака со рака, да. Со рака. Добро. Дека мене ми беше на рака. Да, да тоа од мене. Биберче ставаш или не? Бибер не. Добро, нема. Масло? Масло може малку. Повели. Кажи ми, мисирот ке го печеш во загрејана рерна на колку степени? На 150 степени и ќе се печи 2 до 3 сати на тивка температура. На тивка, така. Значи, маслото со буковецот и зачино што го намачка мисирот, тоа ќе си даде крцкавост, да. А внатре ќе остане сочно да. Мевцето, нели? Да, да. И се полива. Ай, чекам на крајот, да може да се стави вино. Вино? Да. Дали ти ке ставиш бело вино овде? Да, да, ќе ставам. Колку бело вино? Па, околу... Една чаша? Една 2 децилитри? 2 децилитри. 2 децилитри. Да. Добро, Джули. Ништо без винце. Да. И во јадењето. И со јадењето. Да. Добро. Одлично, одиме сега во кујната да го испечеме мисирот. Со вас се гледаме на трпезата. Опа, помагај! Презентираше Божикниот ручек да. Со домашниот нејзин мисир. Да. Го спреми, го стокни, еве и како го испече, па да го пробаме? Да, да. Ајде. Ајде се јас да го расчешнам по нашти. Така? А, така, така. Со раце. Терај му се. Да. Оф, оф, леле, леле, леле. Еве, еден купан со батак. Така, и компирчето да го пробаме. И компирче. Значи со... Овој подготвен мисир со компирот, имаме да. Салата свежа. Имаме салата, имаме, имаме и пиперчиња со лук и домашно испечено лепче. Да. Джули, ја сакам со рака. Со рака? Со рака мисиров, на, така, да. Со рака. Со рака се да го одереме да. Убава. Да. Јас ќе се земам едно крилце за појќе да летам. И да, и да збориш појќе. И да зборам појќе, да. Да го пробам и компирчето. Да. Толку е убав мисирот, вака испечен. И многу го почувствував мирисот на, на лукот. Да. Ај, здравје, Боже. Ај, да, да се гледаме за убави работи. За убави работи. На здравје. На здравје. Тука ни е групата Балкан.